Šore su probata Peneska, je posljednata proba pred zaminuvanje za Australiju. Ja pominem već cijela programa, nekako što je u koreografiji, nekako se zadržime na pobitni momenti i što treba povijek vnimanje da se obrati. Vnimanje, nema to dakle, komandir petuka, testom kao nekad i počnuve s ovom igram. Da se vnimanje na fenomen, posle ko vam gleda gore, isto tako da obrnite vnimanje i koga je počnula borbata, znači bi došlo jedna, ta, i ta, raz, dva, toj, ili na drugi moment, kao što je ovaj frlanje bomba, bato na desetna raka kada je odruka, se vraća nazad i se frlo kartično. Ta, ta, i ta, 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 hop, pa, ta, ta. Znači svega ću ovdje me praktično, zajedno su muzika. Kolega Dimčevski, da li ste spremni? Devojke, spremni ste? Tri, četiri. Dolčev za vreme na svojeto postojenje pominja mnogu zemlji i rekao cela Evropa, bih i ta gostuvanje to u Australiji se razlikuva po mnogu nešta. U Australiji zamirahme 36 čenovi na društvoto, a so nas patuva i poznatiti solisti Janko Zunov, Ana Šomova, potoa Darko Damevski i pisatelkata Kata Rumenova i Sirkova. Патувахме 26 сати. Во авионот морам да кажам дека јако толку долго патувахме. Всушност представуваше едно кратко патување, заради тоа што расположбата во авионот и самата помисла дека патуваме во една земја кај што живеат наши сонародници, не правеше весели и наистина брзо стигнахме во Мелбурн. На аеродромот во Мелбурн не пречека голем број наши сонародници. Меѓу нив беше конзулот Цвета Николовски. Раководството на епархијата, епархијскиот одбор, меѓу кој познатиот Стриков Васил Мојанов, Борче Неделковски, Ѓорги Кацарски, а посебен впечаток ми остави присуството на членовите на културно-уметничките друштва од Мелбурн. Друштвото Светлос, 11 октомври, Никола Карев, Илинден и многу, многу други наши сонародници кои живеат во овој далечен град во Австралија. Посетата на Австралија или да ја речем турнејата која ја направи групата од 37 луѓе, беше нешто кое што човек ретко во животот го доживува. Прво заради тоа што е тоа многу масовно, многу присутно снашало тој дел на земјата, а посебно нашето пристигање таму и чувството кое го има секој македонец кој се пристигне, ти немаш чувство дека пристигнуваш во туѓа земја, не го пристигнеш во своја земја. Тоа беше најчудното нешто кое го доживуваме. Во таа ситуација дојде и нашите први средби после доста убавото и весело патување по авионот. Беше првата средба која за мене нешто представува посебно интересно и величанствено заради тоа што во средба нас не дочека еден голем број на народ. Просто можам произволен ќе бидам колку ќе кажам, али во секој случај тој беше негде кај, мислам, над 1000 луѓе може да беа, облечени во различити
наши алишта од различити краишта, Повардарие, Егејскиот, и од сите тие се очинува една лепеза на нешто како да си во сред цветна градина, топла, полна со радост, во која ти се чувствуваш како некој цвеќе од нив, која она го чува, најмалце треба да се повреди. До сега имаат гостувано многу културно-уметнички друштва на тој континент, естрадни групи, поединци, уметници. И мислам дека сите тие групи, друштва, имаат постигнато заведни резултати, успешно се представија пред нашите селеници, но сепак мислам дека треба да се издвои нешто што има прилика нашите селеници прв пат да го видат од еден ваков ансамбал. Но монодрамата за Гоце Делчев мислам дека успешно се вклопи во таа доста добро припремена, компонована програма на Друштвото Гоце Делчев, представуваше една новина. И мислам дека целта беше постигната со тоа што желбите, вкусовите на сите тие наши иселеници таму беа во потполност задоволени. Најсилен впечаток ме остави мене средбата со македонците во Аделаид, кој што ни преда една софра. Една стара софра, која што сите македонци ја чуваат во душата, донеса сите јадина од дома и сака да ни направат банкет. Не во таа смисла банкет, како што ние сме научени на некои официални банкети. Тие всушност неа донеса својата душа тука пред нас. Поздравите беа толку колку што го знаели македонскиот јазик пред да тргнат од Македонија. Но сето тоа беше една гозба која ќе што ме остави длабок впечаток. Јас и за тоа и ќе пишувам. Ние во својата програма имавме игри и песни од сите делови на Македонија. Од Егејска, од Пиринска и од Социјалистичка република Македонија. Програмата беше содржајна, привлечна, на едно високо ниво, да не кажам рамно, на професионално ниво. Меѓутоа и односот и изведбите и беа такви. Оти членовите на друштвото и така се однесува и дадува се од себе. Па би рекол, најсилното во сето тоа беше македонското гостопримство. И за нив, и за нас беше голем настан да се сретнеме, да се видиме. И сето тоа на подсетување на старите наши обичаи. И од Егејскиот дел, би рекол, и од Пиринскиот, и од Социјалистичка република Македонија. Сето тоа на што тие го и натаму негуваат, го доживуваат. Како наши сонародници, ние тука на некои работи забораваме, меѓутоа сметам дека тиите како го тоа не гуваат. Гостувањето на Гоце Делчев во Австралија имаше и силен публицитет во вестниците на нашите сонародници. Во вестникот Ново доба и новости, како и етничкото радио во Австралија. И името што го носи Гоце Делчев, нашето друштво влијаеше за една навистина масовна посета, за еден посебен однос на нашите сонародници према ова наше гостување. Веројатно доаѓа тоа и оттаму што Гоце Делчев за нашите сонародници во Австралија представува еден симбол кој означува Македонија. Сето тоа сигурно беше еден голем мотив за ваков еден успех на нашето друштво во Австралија.
За мене можда многу интересно доживување беше посетата после на една помала група од Црквата Свети Ѓорѓе, кога на самата, на самиот седница, да ја речам така, на самиот состанок во самата црква, во горните делови, и јас во еден момент реков, добро, вие не знаете што ќе ви прикажувам ја. Тие лица беа озарени да се смеат, а јас бев без маска на Гоце, така и полека почнав да говорам како, со што се сретнувал, како го почнувал својот живот, и како кинисуван и сетото, полека почна се сериозни да стануваат. Од сериозни сите тие возрастни луѓе, возрастни, многу и тешки, со патини на нивните лица од таа печалбарство, од таа состојба што се одвоени, ипак одвојат од својот грумен земја, они почнаа да плачат, да ронат солзи како петлици. Беше чудно. Тоа настапуваше до таква опасност да настануваше еден опасност на делириум. Ја пратејќи како они доваѓаат да не до груна, дури почнат да липат, ја во еден момент таа пестишив работата, е префрлив на еден виц, на едно сето тоа, реко, проврежди, па нормално да се плачи и за Гоце, да се плачи и за нешто. Не имаме зашто да се радуваме, имаме своја земја. Има Гоце за која е и загинал, која денеска го имаме како своја, и пре да не постана другите ми, така за дома. Тур впечаток што ме остави најсилен беше една средба со еден стар чичко Доне. Тој ме раскажа целота негова биографија, која што скоро 80 страници имам напишано. И потоа, колку старци среќував, се ми личаа сите тие нивни трагедии една на друга слични. Имаше луѓе кои што денес во Австралија живеат многу достојно, со една чистина во себе, но не го заборавиле она најбитното. Богати се, имат материјалната положба им е добра, но сите се свртени, како што велат они, кон огре сонцето, а всушност таму огре сонцето е нашо заедно сонце. Сите гледат кон нашата република. Имам уште еден впечаток во Менџиба. Тоа беше една трогателна слика, не чека целиот автобус, луѓе непознати. Кога слеговме, сите плачеа, а ние на виста не се познававме и ние плачевме. Тоа исто така го паметам како денес да е. Таму има доста македонци, претежно од Егејска Македонија, и ми се чини најстарите македонци таму се. И на крај, кога се одевме во Меджибаб, то го кажувам често, зедов едно детенци, ме даде раката да ме ја нацртам на врседен лист. Мисли дека не знае што да ми каже, јас го прашав што сака со оваа рака, а дедо му проговори дека поздрави ги сите деца во Македонија. И тоа го објавив во детските списанија. Имам така многу впечатоци, силни, болни, имаше и весел, се разбира. Погледаш, ке ја посакаш, без ден да е со тебе, да ја милуваш. Ајде сите запејте песна весела, за таа мома убава, овде родена. Ајде сите запејте песна весела, за таа мома убава, овде родена. Лична мома Скопјанка, керка македонска, росна китка градина, црвен карамфил. Лична мома Скопјанка, керка македонска,
rosna kitka v gradina, crn karanfil. Odnos na programata, site ću igri i pesni, beja hlopeni, stavljaš jedna celina, za prv pat si izvedla игрите Осоговка, Бијана, Свадбата, сплетот на игри од Егејска долна Македонија, ова представуваше една новина, што поранешните културно-медијски дуства ги нема на својот репертуар, и мислам дека тоа ќе придонесе за понатаможната соработка на матицата, не се ли си Македонија, но се на Социалистичка република Македонија, со сите тие наши колони и селенички. Мислам дека овој успех за нас во Матица на Иселениците од Македонија ни дава потик да во иднина размислуваме за една пошаренолика програма, односно да компонираме во наредните години кога ќе гостуваат исто така, било тоа помали или поголеми групи, артисти, мислам познати артисти, писатели и други уметници, професори, видни личности од Републикава, кои што ќе даваат исто така еден голем придонес во програмата и во контактите со тие наши селеници. Овие контакти исто така во многу придонесуваат преку афирмацијата на македонскиот фолклор кај тамошните културно-уметнички друштва, кои што ги има скоро во сите градови, кои што работат под патронат на македонските православни цркви, и желбата кај тие членови се јавува од година во година да имаат контакти со наши културно-уметнички друштва, односно размена, кога тие гостуваат овде во Републиката, да бидат ден-два гости, да имаат средба со, а тоа ќе се покажува како доста корисно во однос на интересот за изучување на фолклорот и се разбира стегнување на големи пријателства, познанства. Мислам дека друга вака печатоци се огромни со масовноста. Прво околу играта на Гоце, околу тоа кога ќе ме виде и од кога ќе одиграв, па имаше луѓе кои што мислам тоа е толку трогателно и чувствително за човек да они бацува петица кај што сум згазел, газеа тоа или имаше луѓе кои што пред качување на во авиона доваѓа срцето да ми го бацат дека наводно тоа останало во нивните души и никогаш не може. Таа беше првата средба фактички со она нешто кое е црно можда остава во македонската историјата на македонскиот народ, кога дел од тој народ прогонет од неговата земја бил исфрлен по океаните, по морињата на секаде и е фрлен баш во тој крај преку Пертот, тој дел на Индискиот океан влегувале и се фрлени во Менџибаб за да го сечат тоа дрво кое Господ не може да ги сече, кои мислувале специјални секири за да го сечат. Челичења посебни, пили и што ти ја знам. Во Перт има едно во паркот тако, огромно е. Сега е недоприливо кој не пред колку години е ставен, колку е тоа чврсто и јако дрво. Со тоа се бореле за да го изведат својата парче лет и да остане. Ние навистина гостувавме, задоволни, остаравме од едно вакво гостување, од ваков прием, меѓутоа би сакал да истакнам дека она што македонците тамо нам ни го приредија, представува еден драгоцен податок и еден пример како би требало навистина
да се организираме и во други земји кај што наши работници работат. Јас не само како председател на Друштво Догот Седочеве, тоа е еден аспект на моите кажувања. И тоа за мене посебно интересно представува она што јас како човек, како дел од тие луѓе, човек роден во село Бабчево, Егејска Македонија, јас имав можност да се сретнам со стотици наши луѓе, а патем да кажам дека околу 280 фамилии од село Бабчево живеа таму, и она што го доживеавме на пикникот што го организира, друштвото на жителите од село Бабчор, беше едно посебно доживување. На тој пикник, на таа средба, ние размеривме многу мислења, се подсетивме на многу работи од селото, кое денес не постои, потполно избришено од географската карта. Размеривме мислење за тоа што треба натаму да се прави, да не се искорена спомените за нашето село. Веројатно тоа го прават и многу други наши сонародници од другите села, со кои исто така имаме средби, кои исто така организираат пикници и така натаму. Собравме последната вече да тргнеме од Мелбурн и приведа еден многу интересен, многу интересно испраќане со тоа што не личише на ништо до сега што сум го видела. Прво на едно место да се собира толку многу македонци, со толку многу деца. И со таков еден ентузијазам за ги испраќат браќата, но не за тоа да не се видат друг пат тук, пак да ги видат или да ги дочекат таму или тие да дојдат тук. Јас како писател најмногу што бев одушевена од примот на нашите македонци. Јас не знам точно колку во Австралија живеат македонци, но знам дека таму живеат македонци од трите дела, претежен дел е од Егејска Македонија. Живее во многу куќи и настојував да нафлезам во нивниот бит, настојував да нафлезам во нивното живеење и во нивниот почеток и со сегашноста. Тие и ако живеат во Австралија, како постарите, така и помладите, јас ми се чини со ништо не се одделени од нашиот македонски бит, од она наше исконско, што го влечеле од своето родно место и таму уште и го негуват. Јас мислам дека секој македонец кој е таму, таму живее, а мислата и духот е свртен ваму, особено сега тие се сите стрекни што знаат дека постои република и сите зборуваат за нашата република. И кога ќе сретнеш, не те прашува од каде си, туку вика дали си од републиката. Тоа за мене беше навистина едно силно доживување. Сето ова и тој голем интерес на нашиот човек во Австралија, сето она што го кажав, дека он е подготвен и цел ден да биде со нас, да гледа програма, да слуша песни, да научи нешто од нашава историја, нашиот живот овдека. Сметам дека зборува за една голема, огромна желба негова да биде во постојан контакт со стариот крај, со републиката, да го следи нејзиниот развој. А тоа би рекол дека и една обврска и за нас, што повеќе да контактираме со нив, што повеќе културно-уметнички друштва, групи, наши културни работници, јавни работници да присуствуваат во нивните средини. Да настојуваме се разбира да пред се на културен планот и за него е, за нашиот македонец, таму е духовна храна, песната, играта. Он е оптеретен со многу други работи во Австралија. Он е печалварски дух, владае кај нив. Меѓутоа, секој друг момент го користи да прочита за Македонија, да слушне песна,
да се радува на постигањето на ова социјалистичка република Македонија. Ние на секаде имаме покани, дојдете ни пак, дојдите. Тоа зборува за ништо друго осим за нивна цврста поврзаност со овој дел на Македонија, од кој очекуваат навистина многу.